Оваа недела бев да се релаксирам во селото Дихово, кое што е сместено на падините на Баба планина во општина Битола, на 7 километри од центарот на Битола. Во ова село е сместена хидроцентралата Сапунчица. Селото има 213 жители, поштенски број 7205 и е на надморска височина од 779 метри. Тука има река на која што има мост за поминување. Шумот на реката и крцкањето на мостот за миг ме направија како да слушам шум и крцкање од грамофонска плоча. Во селото има густа природа која што е идеална за разладување под сенка од летните горештини, но е и рај и релаксација за човековите очи, а звукот на реката и птиците рај за човековите уши. По патот налетав на дрвја со сливи и нормално скинав да пробам. Мирисот на сеното каде што поминав, овците кои што трчкаа и нивниот звук направија една убава селска идила. Во селото има неколку цркви, археолошко наоѓалиште, но тие можеби ќе бидат опфатени во неко следно видео.